Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе правиме маринирана риба со кора од билки. Ова е помалку необичен рецепт, бидејќи процесот на подготовка ќе го започнеме со маринирање на рибата во лимонов сок и маслиново масло, а потоа врз неа ќе направиме кора од вкусни билки и презла. Превкусен летен ручек кој оди одлично со чаша студено бело вино. Да започнеме со состојките. Ќе ви треба осум мали свежи бели рипчиња, сок од половина лимон, презла, макдонос, листови зелена салата, четири кришки бел леб, сол и бибер и маслиново масло. Можете да го замолите продавачот во рибарницата да го стори тоа за вас, но рибата мора да биде исчистена од утробата, главата и крилушките и отворена како филети во едно парче. Со внимателно вадење на рбетот би требало да излезат и повеќето коски. Почнете го процесот на подготовка со цедење на сокот од лимон врз рибата и потоа прелијте ја рибата со маслиново масло. Киселината ќе почне да го стврднува месото од рибата. За да ја направиме кората од билки, мелеме чијабата леб заедно со свеж макдонос. Добиваме прекрасна зелена презла за рибата. Ставете обилна количина презла врз сите рибини филети. Ставете ги во рерна под решетката околу 5 до 6 минути или додека презлата да почне да заруменува. Долната страна на рибата ќе продолжи да се пече од топлината. Извадете ја рибата и спремни сме за сервирање. Време е за сервирање. Ставете неколку кришки потпечен леб на чинијата, а потоа и неколку листови зелена салата и на крај ставете една или две риби на секоја кришка леб. Пријатен апетит! За овој рецепт можете да употребите било кој вид мала бела риба, но уверете се дека таа е свежа. Сардините се најдобри, но одговараат и други видови. А зошто во смесата за презла да не ставите и друга комбинација на билки и зачини? И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во куината. Затоа биди вистински пријател и сподели.